Назад сме во овој отворен дел од студиото, 17 часот. Наш гостин Павле Трајанов, поранешен прв човек на полицијата, но и лидер на Демократскиот сојуз. Добро дојдовте. Добро ве нас. Ке отвориме неколку теми во текот на овој разговор, меѓутоа она што е најактуелно е дека синоќа се случуваше една поголема организирана полициска акција за сузбивање на криминал со дрога. Од тој аспект, ако се земе предвид што велат информациите, а тоа е каква била клиентелата, особено, дали е ова порака дека властите се одлучни во борбата со криминалот, или е, бидејќи се работи сепак за сериозен нели, ланец на криминал? Само би се надоврзала, ако од друга страна може би еве ќе кажете ваше видување дали ова е една сериозна порака во борбата против криминалот, но од друга страна па јавна тајна е дека цвета, условно кажано, кај нас, особено во овој дел криминалот со другата. Па, нарко бизнисот е присутен и тоа е многу уносен бизнис на секаде во светот. Некаде над 30 до 35 милиарди се вратат во тој бизнис, милиарди долари и евра. Така да присутен е на секаде и во Република Македонија. Македонија се јавува на два начина. Прво, како држава преко која се врши транзит на разни видови опојни дроги, но исто така како консумент, односно доста голем број на граѓани се консументи на дроги. И од тој аспект присутноста или застапеноста на дрогата во Република Македонија е доста загрижувачко. Нема соодветен одговор од надлежните државни институции. Зборуваме пред се околу врзана за наркоманијата, но исто така наркобизнис или канали преку кои се движи транзитира дрогата преку Република Македонија. Значи се користат транспортните средства на секој може начин, она дрога што доаѓа од разни држави, хероин, не знам, од Афганистан, преку Турција, Бугарија во Република Македонија натаму, но интересно е тоа што се почесто е застапен во овие шверцески канали кокаинот. Кој што доаѓа од Венецуела или некои други држави, патиштите се различни, важно пристигнува во Македонија, од овде може да се транспортира во други држави, но исто така има одбрана клиентела која што го користи. Значи не е тоа сега појава со оваа операција што е направи доста успешна и за секоја поводба мовара. Присутноста на кокаинот или консументите кои што се во Македонија е доста застапено подолго време. Кремот во државата главно ја користи оваа скапа дрога, но има и други корисници. Се разбира дека има тешки последици од ова вид на дрога. Имаш информации дека една посебна дрога која што е мешана со некои опасни субстанции, многу од овие консументи, наркомани, условно кажано, фатално завршија со срцев напад. Според информациите има најмалку десетина случаи во последните 2 до 3 години во Република Македонија. Се чудат како млади луѓе без било какви симптоми за проблеми со срцето, со кардиоваскуларниот систем да завршуваат на ваков фатален начин. Оваа операција и ваков вид на операции доста долго се подготвуваат затоа што многу тежен начинот на кој што се подготвуваат, особено ќе зборуваме. Меѓутоа оно што ме интересира, сте биле прв човек на во полицијата, имате сте имале можност до одредени информации кои што се недостапни за јавноста, нели да ги видите вие. Сакам да ја прашам вака многу директно, бидејќи тоа е проблем кој што го има во сите држави, Македонија не е исклучок. Може ли е транзит на тешки дроги, транзит на огнено оружје кое што може би ќе заврши во Блискиот Исток, се едно, без структури внатре во полицијата? Значи, ова е најосетливата активност на МВР и на службите за безбедност во целина околу сузбивањето на наркобизнисот, бидејќи, реков, тоа е многу уносен, профитабилен бизнис, заработките се огромни.
и многу тешко се продира во тие средини. Исклучително е тешко да на оперативен начин да се продира. Меѓутоа сега како се усовршува техниката за следење на сите овие активности, на тому уфрдување на соработници. Проблем е што светски тренд е тоа просек. После 3 до 4 години треба се минуваат оние кои што директно работат на сузбивање на наркобизнисот, бидејќи голем дел од нив, тоа зборам за светски искуства, корродираат и се дел од тој процес. Профитот го прави своето. Се разбира дека не е можно МВР или службите за безбедност да го контролираат целокупниот бизнис и да го попречуваат, но многу полесно се движи транзитот на ваков вид на стока, дрога, значи доколку имат свој кртови соработка со некои од полициските структури. Праксата покажува дека многу брзо корродираат припадници на службите за безбедност, се разбира дека не сите, но секаде има некој крт кој што ги сервисира овие канали со информации. На тому уште полошо е ако од врвот на полицијата, како што имаше коментари во предходниот период од претходната власт, дека баш дел од врвот на полицијата се директно инволвирани во транзитот на дрога околу растурањето на дрогата во Република Македонија, тогаш е уште потешко да се борите против ваков вид на криминал. Тоа е сложен криминал, тежок вид на криминал, каде што средините преку кои се одбива или тие што се вклучени се доста затворени, тешко се доаѓа до прави информации, но има методологија, начин, сите служби постапуваат на исти начин или некаде се по-добро организирани, некаде по-слабо. Мора да се соработува со соседните држави, со развиените држави што имат развиени служби. Самостојна Република Македонија сама не може да се бори против овој тежок вид на криминал. Но досега имало успеси на тој план, имало и слабости во функционирање на системот. Во последните неколку години ова е прва ваква поорганизирана и помасовна операција каде што имаме притворени, каде што се работи за криминалци кои подолго време биле веројатно предмет на обработка на службите и дошле до ваков ефект, резултат сега. Сакав да се надоврзам она што го зборувавме во однос на тиеите, условно кажано, кртови во внатрешните служби. Сега во последниот случај имаме информации за вработен на висока позиција во Царинската управа, значи она што рековте. Меѓутоа, во првичниот одговор, ако добро ве разбрав, не изненадува тој тип на клиентела, ако станува збор за адвокати, банкари, бидејќи споменавте дека кога станува збор за кокаинот, може би и очекувано е дека тоа била таквата клиентела? Па вие знаете, кружат такви информации веќе 20-ти на години, дека и во политичкиот живот, кои што вршат високи политички функции, во бизнисот, во банкарството, голем број на менеджери, деца на богати, услово кажано, фамилии, се на еден друг начин, не сите се разбира, да не ги обвинуваме сите, така, што има, така. Кои што тоа го судуваат, превенираат, действуваат во средините кои што живеат, дека сепак е тоа исклучително опасна работа се консумира без разлика на квалитетна дрога, кокаин или се работи за субстанции кои што го разоруваат организмот, долгорочно има тешки последици по здравјето и по вкупно начинот на живење и натаму и така натаму да ги обиснуваме сите тие работи сега. Но факт е дека во последните неколку години е многу поприсутна овој вид на дрога. Се поголем и поголем бројот на консументи, но исто така расте бројот на консументи кои користат и друг вид на дроги, вештачки дроги, кои што се уште поопасни, не знам. А да не зборуваме за расширеността на марихуаната, која што во некои држави е легализирана, во Република Македонија не е легализирана користењето на марихуана. Значи марихуана, екстази, не знам, хероин, па се до кокаин, кој што е доста скап на пазарот.
Господине Трајанов, меѓу другото, едно од прашањата ми беше, ако зборуваме за ваков тип нели на профили, односно консументи, како да речеме последнава што беше организирана акција од МВР и разбиена оваа група. Ако и самиот споменавте и долги години нели сте биле прв човек на внатрешните служби, дека станува збор за не сите, меѓутоа и за политичари и за еве како што споменавме банкари. Колку е тешко Министерството за внатрешни работи и воопшто полициските сили да се борат и да организираат не само еден ваков вид на акција, него во континуитет, да се борат ако станува збор за друга страна консументи кои што имаат профит, а станува збор за високи позиции, дали во политички партии, без разлика, правиме муабет за сериозни профили на луѓе. И само би се надоврзал, бидејќи е голем профит во прашање, дали се има и волја за сузбивање на една таква мрежа? Па, мислам дека МВР, царинските служби и другите институции имат определба, се разбира и волја да работат на сузбивање на овој вид на криминал. Овде се работи за кремот во државата, тие се консументи, корисници, многу помалку се вклучуваат директно во наркоканали за транспорт. Тие се главно купувачи и се разбира барат висок степен на дискреција и затоа дрогата овде кокаинот се поскап и поскап, но според коментарите во јавноста дека е доста присутен, се нуди на пазарот. Тој систем на действување е доста затворен, конспиративен и многу тешко доаѓа до информации на надлежните служби. Но клучно е тука, нема тие влијание на прикривање на можните дилери што ги снабдуваат, немаат некаква таква мог да бидат преку МВР, па да не бидат разоткривани. Проблем е дали службите, дали МВР е подготвено, има добар кадар да пробива, бидејќи мислам дека дури оперативците имаат уште поголеми мотиви да откријат канал преку кој што се снабдуваат кремот во државата. Да, сега да не се конфронтираме со сите уметници и така натаму. Списокот, условно кажано, на корисници е различен од сите профили и структури присутен. Меѓутоа не можеме ние да зборуваме дека сите или повеќето има поединци кои што користат ваков вид на дрога и тука би требало да се стави таа рамка, да не ја шириме многу, да мисле се дека секој што е доаѓа до пари, дека е корисник на... Има голем број на бизнисмени кои апсолутно бегат од такви работи, затоа што веројатно такво воспитување имат, не се подлежни на ваков вид на порок. Ја споменавте полициската акција и начнавте за тоа како се подготвува една таква акција. Е, сега можете да го образложите начинот на кој што се подготвува една таква акција, која што за Волја на вистината, за камерите на медиумите е нешто необходно да се има една таква снимка од акција. Тоа е нешто што, нели, сепак за камерата е... И за јавноста е интересно да се види. Меѓутоа, Спасовски министерот рече дека немало да апси со камери, алудирајки на апсењата кои што, предпоставувам, Груевски ги правил на времето. Сега, како се подготвува една таква? Министерот Спасовски, веројатно, висли нема апсење на политички противници за да бидат дискредитирани доколку се влезени во криминал. Меѓутоа, ваков вид на криминалци кои што се инволвирани во наркоканалите, многу тешко е предходно да информирате медиуми дека ќе има ваква операција. Сега во Македонија стотици портали, има голем број на телевизии, радија. И замислете ако проследите таква информација дека ќе има, таа можна е брзо да се провали, да пропадне операцијата. Но може полицијата и веројатно ги снимат тие операции, дури имат и таква обврска во такви сложени операции. Дали ќе дадат дисерти од тоа, сигурно дека тоа е интересно за граѓаните, гледачите сакат да видат како се одвива таа операција, може би во догледно време и ќе имате такво вид на информации и снимки. Но нагласи во почетокот дека работата е многу сложена, тешка на откривање, сузбивање на овој вид на криминал. Значи, наркобизнисот е, рековме, најпрофитабилен
бизнес, т.е. се разбира противно на законите. Тука треба да работат елитни единици, врвни професионалци, кои што се отпорни на било какви влијанија, посебно на парите. И затоа, ако компарирате во Македонија колку се платени тие што работат со збивање на трговите со дрога, со Италија или кои други држави, може би десетини повеќе пати се тие подобро платите. И за тие плати што работат за тие пари, нашите сепак имат, ако направите анализа, имат во некои природи значени успеси. Но сложени се тие операции, треба... Луѓе со дигнитет, што нема... Треба да со... паметно се подготвуваат со сите мерки на предпазливост, затоа што ако се провали, тоа граѓаните го знаат и од филмите, дека некој ако провали одредена збором група, и ако се дознае дека тој се работувал со полицијата, со службите, дека може да претрпи тешки последици. Но сега кажам дека има услови за едукација на луѓето, има услови да бидат оспособени за добри оперативци, да ги користат сите можни технички средства од следење, па не знам, користење на телефоните, интернет, комуникациите. Да, се зависи од посветеноста, од професионалноста и се разбира дека да има подршка, да има заштита, таа група што работи или одел, сектор на тие работи, треба да има директна подршка од највисоките врови на службите за безбедност. Кајцарината е по-специфично, затоа што тие оперативно не работат или помалку работат на откривен овој вид на криминал, но тие се па првата брана, која што првиот филтер, кој што треба да открива илегален транспорт, што многу тешко се врши. Се она што се открива на граничните премини по предходни информации на разузнавачките служби или на службите за безбедност. И често пати царината само излегува да ја открие каде веќе претходно во пресвет на сигнализирањето кое што го добива. Така, да, но и тие имат сега и технички средства, кучина и други средства може да користат за откривање на можен транспорт во превозни средства на дрога. Сега најново е што читав во некои центри кои што се задолжени, што следат ова ширењето на наркоманијата, бизнесот со дрога, дека има започна процес на пренесување на дрога со дронови, уште потешко ќе биде се откриват збором за одредени гранични премини да како да избегнат царинската и друг вид на контрола на границите, на легалните премини. Господине Трајанов, ние за овој дел околу последнава организирана акција би го заокружиле овој дел. Сега сакаме да го искористиме и вашето гостување, секако да ни прокоментирате уште една актуелна тема. Доволно сте секако компетентен да ги слушнеме вашите ставови во однос на она сега спорна потерница од Интерпол, објавувањето, необјавувањето за екс премиерот, односно бегалец од Никола Груевски и секако Никола Бошковски. Она што веќе нели е познато во јавноста и обвинителката Русковска предходно негодуваше дека нема образложение зошто Интерпол не ги објавува потерниците. Секако се вели дека, да речеме, за во првото обвинение за пет мина била запазена процедурата, односно биле издадени меѓународни потерници, односно биле објавени од Интерпол, за Груевски не се прави тоа. Се поставува во јавноста некој прашањето дали всушност меѓународната полиција практично треба да се повикува на азилот и предходна полицијата на Груевски. Ше немам информации во што се состои проблемот, каде има застој, но знам дека меѓународни потерници во овој случај се работи за црвена потерница, тоа значи дека било која држава, полицијата во било која држава, доколку го фати во лице, има обврска да го задржи, да информира матичната држава, тоа значи нашата држава да информира и после тоа со другата фаза екстрадиција да го депортира тоа лице во Република Македонија на издржување на казна. Формално правни пречки не би требало да има, бидејќи е позната процедурата, согласно статутот на Интерпол, има точни инструкции, насоки, како се подготвува една потерница, што треба се да содржи.
Во овој случај се работи за издржување на казна затвор. Така. Тоа значи дека не е потерницата на барен на јавното обвинителство, туку судот донел таква одлука за да биде упатен на издржување на затворска казна, бидејќи е недостапен, побарало да се распише меѓународна потерница. Сите активности се вршат во Министерството за внатрешни работи или Националниот центар за соратка со Интерпол. По сите држави има тие така ги викат, меѓутоа се сектори одалени кои што се практично врзани за Интерпол. Системот е автоматизиран, значи електронски систем се работи, доколку се пополни тој формулар и таква потрага се пушти. Има, значи, проверка, само се врши проверка, таа е рутинска проверка, дали потерницата ги задоволува сите стандарди и веднаш се проследува до 193 или 190 земји членки на Интерпол, до нивните полиции, тие имат разработени системи, различни се, ги добиват граничните премини, другите полициски структури и доколку дојдат за информации, податоци при царинска гранична контрола или на друг начин дојдат информации оперативни, должни се да го уапсат тоа лице, да известат матичната држава и да започне процедура за екстрадиција или да биде депортиран до, во овој случај, до нашата држава. Процедурата е јасна. Само две работи треба да знаат граѓаните, бидејќи сега тоа станува топ тема, дека има два вида на потерници. Само мал број на потерници јавно се објавуваат. Некад од 55-60 хиляди потерници кои што се бара апсене на одредени лица, некад околу 5-6 хиляди јавно се објавуваат. Сите други се затворени. Значи, голем број од потерниците се затворени и не можат да пристапат до нив обичните граѓани, медиумите. Така да има два вида на потерници, за едни јавно можете вие да пристапите до потерниците на веб страната на Интерпол и да видите кого се бара. Тоа са огромен број различни, мислам дека 60.000 се само за апсење, за издржување одредена казна. Инаку 6-8 вида на потерници има, ова е така наречена црвена потерница и така стои црвена потерница, каде што значи ако некој лице биде поврзано со црвена потерница, значи треба да се уапси. Така да, може да има некакви формално правни недостатоци, има одредени стандарди. Ако се работи за политички прогон, тогаш Интерпол не функционира. Значи, тие апсолутно не се занимаваат со политика или од политички причини неколку да биде уапсен, вратен. Или ако се работи за бегалци кои што бегат од, не знам, од воени жаришта, како што се бегалци до Афганистан, Пакистан и така на други држави. Во тој случај, преку Интерпол не се движа таков вид на потраги. Значи, ако има инволвирана политика во потерницата, ако од политички причини, тоа значи Република Македонија, ако бара некој да биде уапсен и вратен само заради политички причини, тогаш таква потерница, таква потрага не функционира. Интерпол тоа не го работи. Така, бидејќи сепак се работи за отворена дилема, штом се разговара во јавноста, тоа е отворена дилема, правото всушност не треба да треба да биде екзактно, не треба да поставува дилеми и да се толкува на различен начин. Јас не знам каде сте имале неодамна изјава, меѓутоа ве прозва адвокатот Сашко Дуковски. Нема да се бавам со целата содржина на Сашко Дуковски кој што ја пишуваше на Фейсбук, но вели, кажувам како правник и повторувам како правник. Во врска со причините за неприфаќањето на Интерпол за издавање на потерница за Груевски. Груевски има добиено азил во Унгарија. Значи, не може Интерпол да издаде, односно прифати барање за меѓународна потерница за човек кој да бил, ако веќе има добиено политички азил. Тоа е чисто применување на право, а не на политика. Овде нема нарачана службена белешка за која се определува притвор или за тоа да, или за тоа да се издаде потерница. Како го тоа? Јас се држам на правната процедура согласно статутот на Интерпол, каде што нема никој влијание. Дали некој ќе добие политички азил? За други причини. Политички азил се дава од политички причини. Ако е некој политички угнетуван, ако е, не знам, политички репресиран и така натаму. Дали тоа го амнестира од пресудата? Апсолутно не. Нити го амнестира, нити пак може тоа да биде основа за запирање на било каков вид на потрага. Азилот важи за во Унгарија.
затоа што еве бегалецот не смеја да напушти таа држава, која е така, тој слободно може да се секаде во светот. Зошто прифаќа, значи, суштината на азилот е сосема друг. Дава заштита државата каде што тој е присутен. Тој азил не важи за никаде во светот. Значи, важи само за матична држава. Ако е така, тој може било каде да се движи, ако не важи таа потерница, а зошто не се движат тие што имат политички азил. Имаме и други случаи, да не ги набројуваме сега, каде што некоја е Турција бара и каде што е главниот опонент на Ердоган, кој што има пристигалиште во Соединетите Американски држави, тој зошто не може да се движи никаде. Не напушта Америка. Ако напушти, ќе постапат по барањето на турските власти и тогаш гостопримството што му го дале Соединетите Американски држави не важи. За секој случај, знаете, адвокатите морат да градат теза за одбрана на своите клиенти. И сосема е логично и нормално да барат аргументи за и против. За секој случај, одговорот на ова суштинскиот одговор може да го даде Министерството за внатрешни работи. И на тој начин ќе видиме. Ја ви кажам од аспект на статут на Интерпол, каде што тамо дословно пишува, штом се распише меѓународна потеница, тие проверуваат, и ако е формално правно, во ред се, ако ги исполнува сите стандарди, таа се проследува до сите земји членки на Интерпол. Значи, нема систем за блокада, за вмешување на трета страна. Би било чудо ако побарене на некоја држава, во овој случај Унгарија, дека Интерпол може да биде блокиран, да одредена потеница да не биде распишена. Но треба да почекаме, да видиме и веројатно некои нови моменти, нови елементи ќе излезат. Чудно е што МВР не до сега се уште не излога со некаква конкретна информација. Веројатно денови ќе имаме информации кои што ја очекуваат граѓаните и се направи, има голем интерес. За секој случај, ова потеница не функционира, бидејќи Груевски е во Унгарија, слободно може да престојува и да била распишена, и да не била распишена, и да е распишена, таа, еве, ќе била присутна секаде, но таа не може да се ефектуира. И да не е распишена, не остана никакви штетни последици, единствено треба да се види кои се правните причини зашто таа не функционира така како што е предвидено согласно статутот на Интерпол. Да, особено ако се земе во предвид или најновиот момент дека фактички Интерпол сега ја префрла топката всушност во Скопската канцеларија, а нели на Интерпол што е при Министерството за внатрешни работи, оттаму нема одговори. Зошто се уште еве според вас не се излегува со некои конкретни информации од страна на Скопската канцеларија? Немам ја информации во што се состојат проблемите. Веројатно се вршат детални проверки. МВР е сериозна државна институција која што, меѓу другото, го открива криминалот. Сметате дека директно треба да се остави заложен простор повеќе за сигурно ќе се направат сите проверки. Очекувам брзо да се подготи одговор, да биде тој аргументиран, бидејќи јавноста сепак веде дека се вклучени адвокати, луѓе што го познават правото, системот како функционира тие меѓународни потеници, дека МВР очекувам да даде детална информација и согласно нивните надлежности. Јана? Да, кратко само би сакала уште едно прашање сосема сега друга тема, меѓутоа ваш коментар, нели вчера веќе се одбележа неколку години од инцидентот Диво Населја. Многу реакции во јавноста предизвика една од изјавите на министерот Спасовски, кој што вчера јавно кажа во едно гостување во телевизиите дека има индици, всушност дека Министерството за внатрешни работи има индици дека акцијата конкретно за Диво Населје била подготвувана со цел да се запрат бомбите. И остана на тоа, јавно го соопшти. После тоа денеска особено и на социјалните мрежи, меѓутоа гледаме изјави од различни профили на луѓе кои што се бават со тематиката. Главното прашање е зошто ако еве имале некои вакви индиции, МВР во теков на годиниве не превзело или допрва не презема нешто во овој однос за да се расчистат конкретно сите овие дилеми. Доколку сепак се кажува јавно дека има индиции, меѓутоа од друга страна
сепак тие големи борби, еве како последна организирана акција, се држат во тајност од друга страна. Во Република Македонија стана изворно крупни случаи, не до крај расчистени, убиството на петмината кај Смилковско езеро, не знам, некои други настани, вклучително и дивонасилје, каде што имаше тешки последици по припадници на полицијата. И обврска е на МВР и на сите други државни институции да работат на разоткривање докрај на овој случај. Дури јас предлагав и сега повторно го актуализирам тоа прашање дека треба меѓународна истрага да се спроведе, бидејќи проценките се дека тука се инволвирани условно кажано припадници на разни структури од повеќе држави, првенствено од Косово. Тука треба се виде и Јужна Србија, Прешово, Прешовска долина или некои други, веројатно, на кои што имали интерес да се случат такви настани во Македонија. Имаше најави, но е добро што ги подсетувате и службите, и во целина и владата има врска да работи на детално разоткривање, затоа што тоа што го тврдат јавните обвинители, дека е расчистен случајот, но нема одговор на јавноста прво кој тоа го организирал, кои биле мотивите, какви цели треба се постигнат. Меѓу другите, веројатно има логика и тоа што го зборува министр Спасовски, но одговорността не е на Павле Трјанов и на вас новинарите, одговорността има државните институции и тие што раководат со овие институции да притискат колку што е посилно, значи да се работуваат, остварат соработка со другите држави, па дури да иницира да се спроведе меѓународна истрага, бидејќи овој настан, без разлика што е во завршна судска постапка, има одговор, има прашање на кои што се уште нема одговори за јавноста, за граѓаните, и верувам дека работат службите, но ќе видиме дали нешто, освен ова што се води во постапка во суд, дека нешто дополнително ќе биде откриено. Значи, МВР не треба да чека инструкции, насоки од јавниот обвинител. МВР согласно уставот, законите, институција која што работи на откривање и докажување на кривичните дела. Значи, тој го гони криминалот, го открива криминалот. Така да, верувам дека и Управата за безбедност и контрразузнавање, Агенцијата за разузнавање, МВР, оперативните служби, дека сите тие заедно или поединечно секоја од овие служби работи, собери информации, воено разузнавање, сите надлежни, високо професионални, екипирани, добро платени служби, дека работат на расчистување на овие неколку случаи. Значи, зборуваме за настаните од 27 април, треба докре се расчистат, еве за Смилковско езеро, за настаните во Дивонаселје, но има и некои други монструм, не знам, врзано за други вакви сличи на монструм, Сопот, но има и други случаи кои што треба да се докре расчистат. Има многу случаи, има многу работа, треба службите да работат, затоа се платени, затоа што сепак тие имат малку повисоки плати споредено со администрацијата, што може би не е доволно, но извршуваат сложени и тешки задачи и треба да продолжат да работат доколку сакат и на тоа да имат поддршката и од јавноста, и од државата, и од владата, и од парламентот, кој што сепак го добро обуџетат секоја година, овие служби да имат повисок стандард, да користат сложени и развини техники за откривање, документирање на криминалот. Да. Господине Трјанов, ви благодариме што одвоивте време да ги продискутираме овие теми во отвореното студио. Сигурно ќе се видиме овде во студиото повторно. Благодарам на вас. Да. Да. Ние почитувани овде со Јана го затвораме барем нашиот дел од денешното издание на отвореното студио. После нас следува забавниот дел, а вечерва се дружите со Јадранка Костова. Со нас се гледате во понеделник повторно.